Почитуван пратеник, колку и да релативизирате, бројките се немилосрдни. Сегашниот долг, 2021 година, според проекциите на буџетот, ќе го завршиме со долг од 7,7 милијарди 387 милиона евра. Тоа што е во моментот, тоа е само една ситуација, а ако веќе го завртите буџетот и видите врз база на кои бројки се планира се живо во буџетот, тогаш ќе ви стане јасно дека тоа е БДП-то од 12 милијарди евра. Е сега, на 12 милијарди евра планирате 64,7 задолжување, тоа ви се тие 7 милијарди запирка 780 милиона евра. Тоа се реалните апсолутни бројки. Колку и да ви сметат, колку и да не се приемчливи, вие ги направивте. Тоа што сте вратиле и сте задолжиле, на крајот имате јавен долг, се вкнижува во буџетот. И околу кризата, со 100 милиона евра, ако планирате да ја менаџирате здравствената и енергетската криза, вие треба одма да си поднесете оставка. Милијарда ќе ве кошта. Не знаете што зборите.